Najmal kuljad stečajci 15 godini živeat von izvesnosti očaj otkako ostana bez rabota, a ni tu eden dosegašen zakon za stečaj na domestok ne se odnesu vaše na niv. Stanuva zbor glavno za lice od Štipku Manovo i Veles koji se ušte spas čekaat od državata. To su isto stečajni rabotnici koji po razni osnovi ne su mogli da ostvari svoje prava poradi akcionerskih društva ili poradi nerazmiren staž. Ima pravne osnove, dadan je predlog tamo vo ministerstvo, nadležno, trudi socijala, razgovarano je na toj polje i sam premijer kaže deka ke iskoči go sosret, tako što se nadevam deka ke dobije vi oni obeštetuvanje. Pred jedna nedela odgovarajke na pratenički prašanja premijer Zoran Zaev lično najavi deka vo procedura je donesuvanje na novo zakonsko rešenje za stečajnite rabotnici. Заедно со Министерството за труд и социјална политика подготвуваме дополнителни анализи за ново законско решение, за да провериме дали има можности за олеснување на критериумите за да биде офатена и таа мала бројка стечени работници, кои останаа иземени од досегашните решенија. Истакна Заев. Иако конкретни решенија и термини не се прецизирани, од стечајното Сдружение Унице оптимисти дека целата работа ќе се заврши многу брзо. Мислам дека ќе биде пред да се објави в локални избори, зашто тако е и нели кажано. Оптимално, доколку би било се во ред, дали би можеле да се очекува да речеме до јуни ова се да се заврши? Па надам се. Надам се дека треба да биде, да. До сега со неколку законски решенија обезбеден е стечаен на доместок за околу 12.000 стечени работници, кои произлегле од некогашни државни фирми.